Се уставните промени, само уште едно прашање. Сте кажале, јас и повеќе гледам дека еден став има актуелниот председател, а друг став има бившиот председател на ВМРО ДПМН. Од каде знаете каков став има Груевски? Први на таму гледаме дека се води дебата во однос на многу актуелни теми, каде што поранешниот председател на ВМРО ДПМН е прилично активен, особено на социјалните мрежи. И затоа кажав дека треба прво да усогласат. Ја не кажав дека знам каков став има, меѓутоа тие треба прво да усогласат на ниво на политичка партија кој е ставот на ВМРО ДПМН во однос на уставните измени. И повторувам уште еднаш, јас сум убеден дека во ВМРО ДПМН има политичари, има луѓе кои што имаат визија и кои што имаат одлучност да подржат европска интеграција на Северна Македонија во Европската Унија, бидејќи тоа е за граѓаните. Ова е процес кој што е составен од низа на одлуки до полноправно членство. Први, јас ја видов изјавата на министерот за правда и она што можам да ви го кажам е дека приоритет во однос на уставот е исполнување на нашата обврска од преговарачката рамка, која што преговарачка рамка е усвоиле 27 земји членки на Европската Унија во делот на уставните амандмани за вклучување на други делови од народи кои што живеат на територијата, односно во Република Северна Македонија. Тоа е приоритет. Ќе биде формирана комисија која што ќе биде на високо стручно ниво и која што ќе вклучува експерти, професори, практичари кои што ќе работат на овие уставни амандмани, кои што уставни амандмани ќе бидат ставени на јавна расправа и каде што нормално дека во тој процес ќе се појават веројатно и идеи во однос на некои други делови од уставот, бидејќи министерот Лога кажа и во делот на други делови од уставот каде што треба се направат унапредувања кои што се повеќе од процедурален карактер на функционирањето на одреден број на институции.